Во денешните македонци сигурно има и некоја капка античка крв, но ние сме доминантно словенски народ, вели заеден академикот Блаже Ристовски. По доселувањето на словените, според него, почнал процес на природна асимилација на затекнатото население, како впрочем и ке нашите соседи. Ристовски предупредува дека постојаното инсистирање на античките корени може да предизвика разнебитување на нацијата. Веќе нашата маса како да се цепи, тоа е судбоносна работа. А нема зошто. Ние сме словенска нација, тука не треба да има дилеми. Сите овие други теории што се вадат сега се без научна почва, без резон, но имаат политички профит. Авторот на тезата дека македонците се доминантно потомци на античкиот етнос, историчарот Панов, вчера тврдеше дека неговите нови сознанија изнесени во историјата на македонскиот народ се засновани исклучиво на научни докази. Античките македонци не исчезнале, туку продолжиле да учествуваат во процесот на симбиозата со словените и да пренесуваат дел од нивните традиции, кои што се, според мене, постепено присвојувани од страна на населените словени, идентификувани како македонски словени. Според академик Ристовски, најголем доказ дека македонците се словени е јазикот, едно од основните обележија на секој народ.